Многу добро знаете дека, на пример, кога стана ова околу договорот со Бугарија, беа вклучени во тие протести, иако беа претходно на ЕУ проекти, финансирани од Европската Унија. Таа екипица излезе со една теза дека што ќе ни е за тоа, како преговори, зашто ние сами не се европеизираме. И сега имаме една многу конкретна ситуација во корист на таа дебата. Знаете за пактот, овој планот за развој, кој инаку актуелен е сега кај нас во Скопје. Македонија треба да добие пари, тоа добри пари, околу 750 милиони евра, не кредит, маѓарски, кинески, не знам што. Потоа ратите се условуваат со процесот на реформи внатре во земја. Имаме понуда, еве не преговарајте, еве ви пари, направете ги сами реформите. Сега мене ме интересира, на пример, јавноста се запраша кај се тие луѓе. Зашто ги нема во јавноста да ја критикуваат оваа влада и да речат: видете, ние бевме против преговори. Имаме шанса, имаме агенда која е реформска. За исполнувањето на таа агенда добиваме пари. Ајде да се европеизираме без преговори. Каде е екипата? Една знам дека е веќе советник кај претседателката и кажува како треба со Европска Унија да се работи. На крај, стварно е злосторство против сопствениот народ. Да учествува свесно во манипулација.